Осогово во неделата гостуваше во Свети Николе на дербито против екипата на Овчеполе, второпласирана на третолигашката табела Исток, но наместо да одиграат како фаворити бидејќи се први на табелата, жолто-сините како подпросечна екипа на брзина составена од анонимуси одиграа кукавички и без желба и знаење да се направи нешто повеќе, пошто со 3 гола во мрежата се заминаа кој од каде дошол. Прашањето по 10 одиграни кола во ваква килава конкуренција е што е проблемот. Ако е во парите, кружени официјална информација дека фудбалерите добиваат некаква плата од 150 до 250 евра, победувале, губеле. Официјална нема затоа што управата ни не помислува да ја информира јавноста како функционира клубот, колку чинат засилувањата, колкави премии се исплатуваат, какви патни трошоци и слично. Дека Осокова е само просечна третолигашка екипа зборуваат трите порази против екипи кои на надпревар доаѓаат со одвај собрани 12 до 13 фудбалери и без тренинзи. Уште повеќе бидејќи жолтосините не надиграа асално ни еден противник од тие што ги победија. Ниту слога во Виница, ниту малеж во Кочани. При тоа ниту еднаш во изминатите повеќе од 2 месеца не се слушна самокритичност било од управата, од тренерот, некој фудбалер. Никој не собра храброст да признае дека авантурата Осога во голем клуб е само провидна фарса зад која стои профитерско трошење на општинските пари. Бидејќи утре некој да му ги запре парите на клубот, оваа управа нема да остави ништо зад себе, ни фонд на фудбалери, ни било каква иднина. На другите надпревари во ова 10 кола во Виница Слога конечно извојува сигурно и убедлива победа против Брегалница сениори со резултат 4:1. Во Штип Кежовица уште поубедлива против Работник со победата од 4:0 и во Пробиштип по многу пресврти Рудар Малеш 4:3. На табелата води Осогово со 21 бод, пред Кежовица и Овчеполе со 20, Работник 16, Рудар 12, Малеш и Брегалница сениори 10 и Слога 6 бода.